На 26 февруари оваа година за прв пат се одржа натпревар по диктат на француски јазик, организиран од Здружението на професори по француски јазик од Македонија. Истиот се одржа во просториите на Филолошкиот факултет Блаже Коневски во Скопје. Овој натпревар се состоеше од пишување текст, непознат за учениците, кој што беше читан од Французинка, селекторот на Филолошкиот факултет, и оценувањето се одвиваше со одредување на ученикот кој има најмал број на грешки во пишувањето на текстот. Значи, ваков натпревар за прв пат се одржа оваа година, прв пат се организираше. Мојата ученичка беше најдобра од сите 17 други ученици од другите средни школи во Македонија. Наградата ќе биде доделена на 19 март, кога ќе се одржи натпреварот по француска шансона по повод неделата на франкофонијата. Инаку сега се подготвувам за други натпревари, тоа е натпреварот Олимпијада на француски јазик за учениците од трета година. Учениците се доста заинтересирани и се надевам дека ќе имаме успех.